Фейсбук статус на лидерот на ВМРО ДПМН е за случувањата на Блискиот исток, ги разбранува страстите на социјалните мрежи. Се јавија радикални исламистички групации кои патија закани до Мицкоски поради искажаниот став дека конфликтот треба да се реши. Изјавата на председателот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицкоски во врска со случувањата во Израел и во иста насока со ставот на американскиот председател Џо Бајден, кој што изрази разбирање за реакцијата на Израел. Изјавата на председателот Мицкоски не се однесува кон палестинскиот народ или пак кон муслиманите или пак кон арапскиот народ. Ставот се однесува кон правото на државата пријател на Македонија да ја заштити својата територија, која што е нападната и гранатирана од паравоена формација. Денес во Израел се губат животи, животи губат за жал, подеднакво и христијани, и евреи, и сите кои што живеат на таа територија. И во оваа прилика апелираме на прекин на огнот, наоѓање на заедничко решение и смирување на тензиите и на насилствата. ВМРО ДПМН силно ги осуди заканите кон Мицкоски од радикални екстремистички елементи и говор на омраза кој беше, како што велат, од центри на МОК кои што работат во спротивност со стратешките интереси на државата и на нашите стратешки партнери. Го судуваат молкот на МВР и министерот Спасовски во врска со ваквите закани. Инаку, американскиот председател Џо Бајден по телефонски разговор со израелскиот премиер Нетанјаху пред еден ден изрази разбирање за реакцијата на Израел по ракетните напади од Хамас.